Точно, интерпелацијата навистина одлично орудие за разобличување на сите лаги и невистини. Како ќе го објасните случајот на давање амин од страна на министерот на Агенција за обезбедување Code Security Group ДОЕЛ од Струмица, формирана од страна на Александар Трајков, долгогодишен личен бодигард на вашиот лидер, Николчо Колев и Стево Трајков од Струмица, вработени во МВР, како и Лазо Котуровиќ, повеќекратно осудени за насилство? Вие знаете дека согласно правилникот за работа дека е спротивно од закон да се формира агенција за обезбедување на членови кои што се вработени во МВР? Ова е согласно правните нормативи и практики во Република Македонија? Вака ли практикувате да го практикувате демократијата во Република Македонија? Дека нема правда. Има уште еден пример. Добра е интерпелацијата. Фалемдерит. Ви благодарам. Една реченица. Кривичната пријава за одавање службени тајни на советникот Драган Симоновски, на кого јавното обвинителство му прогледна низ прсти, почитувана Шахпатска. Ќе кажете, по чива наредба ова се трга на страна? Вака ли треба да работи судскиот систем, МВР? Координирано. Бетијане Китев, реплика.